Народот не се откажува и секојдневно излегува на протестниот марш за борба против воведување на двојазичност на цела територија на Република Македонија. Кочанчани секојдневно излегуваат по улиците во градот и со македонски знамења и патриотски песни ја бранат унитарноста на државата. Пред споменикот на Никола Карев во Паркот на Револуцијата, во петокот на присутните им се обрати Гордана Манева, член и еден од основачите на Македонското патриотско здружение Славчо Абазов, која изјави дека нема да се откажат од протестите за одбрана на државата доколку е потребно, не 40, 140 дена секојдневно ќе протестираат. Не 40, мислам дека денешниот е 40-ти ден, 140 денови, како пред една недела во Скопје кога бев и првиот претседател на Собрание на Република Македонија Љубиша Георгиевски кажа, не 30, 130 денови ако треба ќе излегуваме и ќе маршираме за да си ја зачуваме нашата Македонија. И тоа марш за зачувување на суверенитетот, територијалниот интегритет и унитарниот карактер на државата, впрочем, како што е во Уставот на Република Македонија уште од 1991 година. Протестите продолжуваат и наредните денови во скоро сите општини во државата.